Законот за безбедност и здраве при работа предвидува дури и вакви ситуации, каде што имате насилство, каде што самиот работодавач е обврзан да направи правила или поточно направи средина каде што би требало да има безбедно и здраво извршување на работните задачи. Во случајов кога имате конфликт, кога имате насилство на работното место, тоа не се случува денес утре, него нешто што тлее по долго време. Она што мене ми говори е дека во конкретниот случај навремено не се делувало и навремено не се поставиле основите за безбедна и здрава работна средина. Делот на што треба да се предвиди во случајов, да кажеме, како задолжение од Законот за базара е проценка на ризик на работните места, каде што во проценувањето на ризиците спаѓа и делот на психофизичкото насилство, каде што работодавачот треба да е свесен. Еве да кажеме како во случајов се случува конкретно насилство, работодавачот веќе тоа го пријавува во соодветните институции, веројатно првата е полиција која треба да интервенира, втората е брзата помош која треба повредениот да го, нели, истретира или ако треба да оди до амбуланта, сега не знам кој е, нели, наративо во овој случај, и третата е секако делот на трудовата инспекција, бидејќи имаме ситуација каде што под предпоставка дека ќе отсутствува по долго време повредениот, сепак тоа треба некако да биде заведено. Не може да го отворите само како боледување и со тоа да го затворите целиот случај, него е малце по комплексно. Сето тоа треба да биде основа за ревизија на проценката на ризик на работното место. На крајот, да, и насилството на работното место, да кажеме, дури и нападот над од трето лице во медицинска установа би се третирало, да кажеме, дури како несреќа на работното место.